Тројцата гаѓачи од Тиквешко со маската и кадијата. Чита Александар Станојков. Се зортачиле тројца итри тиквешани и си купиле една убава маска за да ја продаат и да ќаруваат. Одејќи во Неготин на пазар за да ја продаваат, лежале на патот и, пасејќи маската, му ја украл некој. Од која се разденило, многу ја барале по поле и по сите долои, арно ама нигде не беше ја нашле. Чунки човек беше му ја украл и в град беше си ја однесол. Од која се уверие гаѓачите очи човек му ја украл, се созборуваа да гаѓаат и да го погодат кој човек беше и каков беше. Тамуре Кардашлар, им рекол едниот на двата, та кој ќе да биде ваа свиње што ни украде маската? Кој ќе да биде ли? Он ќе да биде и олдешум кус човек, рекол вториот. Ем џамити и ни онија свиња, ако е кус, он ќе да биде и рус, рекол третиот. Ачикат Кардашлар, ако е он кус и рус, он ќе да е брес и во забите како песем џамити, му рекол првиот. Од која беа се увериле од и таковиот човекот што му ја украл маската, отишле во градо Неготино да го бараат крадачон. Шетајќи низ пазар и низ град, виделе еден човек таков и го грабнаа да му ја сакаат маската. Човекот се отимал за да му избега од раце, арно ама тие не го пуштале и дошла работата да излезат пред кадија за да се судат. Од која му се поплакаа гаѓачите на кадијата и тој ме украл маската, кадијата му побарал испат. Ние испат немаме, Кади Евенди, ние со згаѓање го најдовме вие ајдутин што ни украде маската. Нем џамити Кади баба, ние сме гаѓачи. Јазека реку тој што ни украде маската, кус ќе да биде, му рекол едниот јолдашите. Ако е кус, треба да е рус, другиот рече. Ако е онија кус и рус, он ќе да биде бреси во забите како пес. Опули го Кади Ефенди сега вие човек, не е ли како што сме го гаѓале? Од кога беше му чул кадијата испод ламата на тројцата гаѓачи, ги испуштил за тога и да си одат, да поеден саат, да појдат и да ги пресуди. Зел кадијата еден петел и го затворил во еден долап. Клал и троаораси во едно чекмедже и си клал во джебот еден лимон. По еден саат дошле гаѓачите за да му се види судот од кадијата. Џамити, вие гаѓачи сте биле, а? Им рекол кадијата. Ала јук милја Кади Евенди, гаѓачи сме, му рекле на кадијата. Кога сте биле гаѓачи, ја гаѓајте што живо имат во долапов, му рекол кадијата. Оноа нели е живо, ако има две нози и две крија, рекол првиот. Оноа лели има нози и крија, оно има и гребенчук, рекол вториот. Оноа лели е со две нози и со две крија и со гребенчук на глава, оно ќе да испадне петел Кади Евенди, рекол третиот. Ачикът петел си е, рекол кадијата, извадете го од долапот. Кога го извада од долапот, вистина петело беше бил што беше го скрил судијата. Туку седел и се чудел тој што беше го ватиле гаѓачите да му ја сакаат маската, како можеле да погодат? Џамити вие тројца гаѓачи, му рекол кадијата, петел го изгаѓавте и испод го сторивте. Ајде гаѓајте сега, што им у чекмеџето? Од која чуле зборот од кадијата се позамислиле и едниот рекол првиот збор. У чекмеџето Кади Евенди џамити, оние треба да се вачавести, гаѓал првиот. Оние ако се вачавести треба да траскаат, гаѓал вториот. Они ако се вачавести, ако траскаат, они сеораси. Кога чу кадијата тој збор од гаѓачите, ала, што беше биле тие свињи, рекол гаѓачи, и орасите и погодија. Извадете од чекмеџето, зели ја ќикат, ураси се. Извадоа и од чекмеџето и му показа кадијата на тој што беше им ја украл маската.
Слушайте, вие гадячи, му рекол кадијата. Еве, сега испогаѓавте и петело и орасите и оние ви прават испад на вазе. Задека ви украднал маската овие ретлък, јазе ќе ви тура у мојот джеб нешто за да ми го гаѓате. Ајде бакалам, гаѓајте, што имам в джебо? Емџамити кади ефенди, оно требе да е вачавесто. Емџамити јолдашум, оно ако е вачавесто, оно може да е жито, рекол вториот. Ако е оно вачавесто, жито, емџамити, оно е красато и оно е лимон, рекол третиот. Од која видел кадијатот и лимон го погодија, веднаш беше издал илјам да му ја зема тројцата гаѓачи маската. Ратлък, му се свртел на арамијата. Видовте ли оти вие гадјачите со згаѓање испад ти го сторија? Укмеетм илјам еетум, а ратлък, ја маската ќе ја дадеш, ја пари ќе дадеш, ја опсаната ќе влезеш. На уќумот од кадијата немаше друго што да стори отколку да му ја плати маската на тројцата гаѓачи и на кадијата да му дај троа рушвет за да не го усуди како арамија за да лежи апсаана. Со таков маривет тројцата гаѓачи го плениле богатиот. Оваа приказка ми е прикажана од стари луѓе дека на вистина станало така како што опишувам погоре. Тројцата гаѓачи биле максус и умислено ставени од кадијата за да го попленат тој кусиот човечец што бил мощно богат.